Да се криете позади женска сукња е факт и тоа не го измислив јас. Тоа го измисли вашиот ментор Радмила Шекеринска. Подсетете се и ќе видите дека тоа е нејзина изјава. Че не сум измислил јас. И повторно продолжувате да се криете позади женска сукња. Меѓутоа да се вратам на прашањето. Не сакате да го разрешите Оливер Спасовски. Наместо да се оградите, вие продолжувате да го браните институционализираниот криминал кој што е под закрила на Оливер Спасовски на Министерството за внатрешни. Завчера повторно граѓаните беа сведоци на нова филмска пресметка во центарот на Скопје. Тие престрелки ни станаа секојдневие. Скоро 20 убиства само на територија на Скопје, значи 20 убиства. Нема расветлено МВР во мандатот на Спасовски, кој за жал на 11 ноември ќе полни цели 8 години како министер за внатрешни. И повторно по кој знае кој пат полицијата не действувала превентивно и воопшто не реагирала на објавите, односно претходно најавеното убиство на социјалните медиуми. Исто како и за пријавите на жената од Кочани, која цело време пријавувала дека имала закани за убиство и на крај беше заклана пред својот дом. МВР не реагирало ни тогаш, ни сега. Или за пријавите во Гевгелија, повторно не реагирање од страна на Министерството за внатрешни работи, иако имало уредно пријавен настан, повторно истиот завршува со убиство. На толку јаки и реформирани служби со кои се гордеете, камери од објектите, од Safe City, очевидци на настанот, да се доведете во состојба да барате помош од граѓаните за препознавање на лицето, кое што пукало во трговскиот центар е понижувачко и доказ дека системот не функционира. Зашто тогаш граѓаните и службите ги плаќа, односно граѓаните ги плаќаат службите и Министерството за внатрешни работи? Во Македонија секој може да шета слободно со оружје и да прави што сака, затоа што принципот на неказнивост владее и затоа што Министерството за внатрешни работи, односно униформата, нема веќе никаков авторитет. А мислам дека МВР го изгуби и капацитетот да се справува со криминалот, затоа што одреден дел од структурите на клучни позиции се замешани во нелегални бизниси и самите се криминалци. Полицијата нема авторитет, затоа што криминалците имаат авторитет врз министерот за внатрешни работи. И затоа во Ресен ќе ни тепаат полицајци, во Тетово ќе ни ги прегазуваат полицајците, во Скопје ќе се удираат од пајак, а во Рачиново ќе ги тепаат и ќе ги бркаат од полициска станица. Ги бркате професионалците, вработувате кадри со криминално минато, унапредувате вработени без критериуми. Ова е европски, нема што. Следен пат, кога ќе зборувате за европски вредности, за Европа и за некакви фронтови, знајте дека вие сте на првата линија на одбрана на фронтот на криминалот. Благодарам. Следен за поставување претенички прашања, претеничката